Почитуван колега, навистина загрижува фактот кога еден млад политичар кој што има можност во 10 минути прво да искаже загриженост зошто денес немаме предлог од младите и зошто не разговараме за некој кандидат кој што може да донесе иновативност и свежина па и нови решенија во владата. И најверојатно затоа вие само 1 минута и 2 од 10 се посветивте да кажете нешто за господинот Пинов, заради тоа што тоа е лице со кој што не можеме да поврзаме проект кој што придонел за подобрување на граѓаните, особено на град Скопје. Интересно е, вие доаѓате од Куманово, но се обидовте во никако да го одбраните, но верувајте, тој попустото најверојатно токму Скопјани може да ви кажат многу повеќе за господинот Пинов, а би сакала да слушнам зошто вие не сте се изборила да имаме или помлад кадар кој што ќе може да придонесе во поквалитетна работа на владата, или пак уште повеќе ги гледам и до вас колешките жена, заради тоа што да ве потсетам, се залагавте за ПС во време на вашата предизборна кампања, уште едно лажно ветување. Кога говорите за опозицијата, да ве потсетам дека вие останувате влада додека опозицијата покажа грижа за граѓаните и излезе овдека со пакет мерки кој што ви предложи да го намалиме ДДВ-то и да намалиме акцизата, си со цел да го спречиме овој инфлаторен шок и енергетска криза која што се случува на граѓаните. Вие останавте заедно со владата во длабок сон, додека опозицијата се обидуваше да ве разбуди, но тоа е нешто својствено за вас. 6 години. Истовремено, почитувани граѓани, европската интеграција останува најзлоупотребуваниот процес во Македонија заради тоа што во недостаток на проекти на оваа влада тие избираат да се сокријат токму позади овој процес. Искрена посветеност на европската интеграција значи да ја обезбедите визната либерализација, како што тоа го направи владата на ВМРО ДПМН. Искрена посветеност во евроинтеграција процеси значи да обезбедите првата препорака за отпочнување на преговори. Почитуван колега, очекувам како млад пратеник да ми одговорите на дел од оваа реплика и да кажете зошто не се изборивте за младите да имаат представник во оваа влада и уште повеќе конечно да го исполните вашето барање ПС за жени. Ви благодарам.